da se napravi ekspertska vlada, koja sljedite 6 mjeseci će ja prebrodi zimската криза и ќе ги подготви изборите и направат Господ здраве да направиме парламентарни избори. Богоски и граѓаните ќе решат одлуката во двате понуди. Заев не е искрен кога вика дека ја нуди на граѓаните прогресивната опција. Заев заборави дека ја напушти прогресивната опција со опнат Балкан. Заев ја предаде Европска Македонија. Заев се предаде сами од себе си. А во внатрешната политика се го продаде и својот струмички концепт. И тука се тоа негов проблем, тоа не е мој проблем. Добро. Мој проблем е да си останам себе, свој на свое. Тоа моето е полна интеграција на Македонија во ЕУ.